кој се состојан дел од списниот превод се даде во Адвокатската комора на Македонија во соработка со Бирото за меѓународна борба против наркотици и спроведување на законите започна да ги обучува адвокатите за законот за одредување на видот и висината на казните. Според дел од соговорниците во Клик Плюс, при донесување на одлуките се избегнува слободното судиско уверување. Според адвокатот Јован Јоанидис, овој закон значи дека во моментот адвокатите работат неуставно. Овој закон е убав пример дека ние сега работиме противуставно. Уставниот суд на Република Македонија по службена должност требаше да покрене постапка за оценување на уставот, на уставноста и законитоста на овој закон, и под итна постапка да го укине. До таа мера се оди во глупоста што е правена, што се даваат бодови за олеснителни околности и бодови за отежителни околности. И за адвокатот Насер Уфи, овој закон не е во согласно со слободното судско верување. Тука има проста математика некоја. Имаме едно едноставно бројење на месеци, на години, на или па повидна казна, или по висина да се одмери. Меѓутоа, ова е некој стереотип, некој, би рекол, синдром на некој униформираност, како да кажам, некој шаблон, што не смее, значи, да се дозволи воопшто. Не може да збори за индивидуалност кога одиме со шаблон или со стереотип. Според адвокатот Оливер Вуксанович, секој обвинет представува индивидуален случај и има можност за спогодба. До утврдување на вината постои одбрана. Борет. После утврдувањето на вината постои пазар со обвинителството, односно спогоду. Самиот закон тврди дека предходната осудуваност се зема како една од отежителните околности при новото одмерување на казната. Сите соговорници се согласуваат дека овој нов закон кој е донесен уште во 2014 година е абсурден и го негира кривичниот законник. Како? Не е така, не.